кога сончевата светлина е во интеракција со кислородот O2 во нашата стратосфера, се создава озон или O3. Ова озонска обвивка делува како штит, блокирајќи го најголемиот дел од штетните ултравиолетови УВ зраци на сонцето, за да не стигнат до површината на земјата. Со други зборови, озонската обвивка е како средство за сончање. Ако озонската обвивка стане потенка, тогаш имаме помала заштита од ултравиолетовите зраци. Дали некогаш сте страдале од изгореници од сонце? Овие изгореници на кожата се предизвикани од ултравиолетовата УВ светлина од сонцето. А ова не само што е болно, туку може да предизвика и рак на кожата. За среќа, речи си, цело штетно УВ зрачење се абсорбира од слој озонски газ на 20 до 50 км над земјата. Сепак, озонот е форма на кислород што може лесно да се уништи со одредени вештачки хемикалии. Во 1987 година водечките индустријски земји се согласија постепено да ги укинат овие хемикалии. Но и покрај тоа, сателитите покажаа дека истенчувањето на озонската обвивка продолжило над Антартикот. Озонската дупка достигна рекордна големина во 2000 година, кога покриваше речиси 30 милиони квадратни километри, приближно колку северноамериканскиот континент. Во 2006 година уште поголема количина на озон беше изгубена од атмосферата, иако дупката беше малку помала. Од тогаш па наваму, над Арктикот се појавија и други помали озонски дупки. Овие дупки овозможуваат повеќе УВ светлина да допре до густо населените области во Европа. Сателитите на ЕСА и МЕТ-ОБ и ЕНВИСАТ играат клучна улога во студиите на озонската дупка. Тие им овозможуваат на научниците да ја следат големината на дупката и да научат повеќе за тоа што предизвикува нејзино растење или намалување. Првиот европски метеоролошки сателит за поларна орбита МЕТ-ОБ-А носи напреден инструмент за следење на озонот. ЕНВИСАТ носи три инструменти кои можат да го проучуваат озонот и загадувачите кои го напаѓаат во горниот дел од атмосферата.